Одамна трибините во спортската сала на Основното училиште Тоше Арсов не била исполнета со толку голем број на љубители на малиот фудбал. Нашите вчерашни предвидувања дека ќе следиме возбудлив, интересен и пред сѐ до крај неизвесен натпревар во потполност се остварија. Сценариото од овој натпревар ги содржеше сите овие елементи. Уште играчите не беа доволно загреани, а Стиба веќе во втората минута поведе со 2 спрема 0. Младите играчи на Мал Ајакс не се исплашија, туку напротив, сѐ почесто почнаа да го загрозуваат голот на Стиво. Тоа вроди со плод и резултираше со израмнување на резултатот и на полувреме се отиде со резултат 2 спрема 2. Во вториот дел долго траеше меѓусебното тактичко надмудрување, проткаено со неколку шанси на обете страни. Сепак повеќе грешеа играчите на Стиво и тоа се одрази со примени два гола и водство на Мал Ајакс со резултат 2 спрема 4. Следуваше вистинска канонада кон голот на Мал Ајакс, но голманот Благој Митевски како да имаше 10 раце. А Стиво последните неколку минути ги мина без голман, со маркер, што резултираше со намалување на резултатот на 3 спрема 4. Во минути кога голот на Мал Ајакс висеше во воздух, се создадоа неколку контри, но шутевите на играчите на Мал Ајакс беа непрецизни кон празниот гол на Стиво. Сѐ на сѐ беше прикажан исклучително добар фудбал со конечен резултат Астиво Мал Ајакс 3 спрема 4, а стрелци на головите беа Маријан Зашков, Александар Миладинов и Влатко Ѓошев за Астиво, додека Петар Левков, Бобан Цимишиќ, Љупче Тиквишанац и Ива Лазаров беа стрелци за Мал Ајакс.